Основното училиште Малина Попиванова по трет пат се стекна со признанието Зелено знаме, која го доделува Светската организација ОХО, поддржана од швајцарската амбасада. Со добивање Зелено знаме и оваа образовна институција по трет пат го доби епитетот Еко училиште. Целта на проектот е заштита на животната средина и нејзина интеграција во воспитно-образовниот процес и подигање на свеста кај учениците, наставниците и техничкиот персонал за заштита на животната средина, а се овозможува теоретското знаење да се примени во секојдневниот живот. Знамето и официјално му беше доделено на училиштето на 7-миот Еко самит, што се одржа во Скопје. Добивањето на статус Зелено знаме како највисоко признание и меѓународен сертификат, нашето училиште уште еднаш докажа дека е училиште кое води грижа за животната средина, дека води екополитика и ги почитува и спроведува екостандардите од програмата Интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем. Оваа награда за нас има посебно значење, особено во време кога постојано се зборува за екологијата и загадувањето на животната средина. Најмладите испраќаат порака на возрастните на кој начин се грижат и можат да дадат свој допринос во светските напори за зачувување на планетата Земја како наш единствен дом на живење. Главна придобивка од оваа награда е вклучувањето во светската мрежа на еко училишта, аплицирањето на проекти, вклучување во национални и меѓународни надпревари, како и финансиска поддршка од фондација невладината организација ОХО. Оваа година нашето училиште се вклучи во твининг проектот кој го организира Федерацијата за еколошка едукација и има можност да соработува со еко училиште од Словенија, со кое во текот на оваа учебна година ќе организираме заеднички екоактивности, кампањи и слично. Со оглед на тоа што ова е највисока награда од проектот, јасно покажува дека училиштето во изминатиот период посветено работело во делот на еколошката едукација од типот на спроведување кампањи, акции и проекти во кои учествуваа сите наставници, родители, ученици и представници од работни организации, како и поддршка од медиумите. Основното училиште Малина Попиванова ќе продолжи со реализирање на активностите од оваа програма, а со тоа ќе се работи на креирање на нови генерации кои што ќе се грижат за животната средина, односно ќе ги прифатат стандардите и принципите на современото урбано оживење, во која одговорноста ја има секој поединец, додаде Охомуш. Програмата Интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем се спроведува задолжително во сите образовни и средни училишта и градинки и во сите приватни училишта и ученички домови.